Под влијание на циклонска активност во Македонија следува променливо и значително постудено време. Очекуваме чести врнежи од дожд кои наместо ќе бидат обилни, поројни и проследени со грмежи. Ќе преовладува променливо облачно, доста посвежо време со повремени врнежи од дожд. Значи, од утре се до понеделник локално овие врнежи ќе бидат поројни и пообилни. Се очекува наместа да наврнат и над 20 лици на метар квадратен дожд, ќе бидат проследени со појава на грмежи и засилен. Дневната температура значително ќе опадне, наместа и до 10 и над 10 степени во однос на таа што имавме изминатиот период. Какво време не очекува во источниот регион? Во Штипскиот регион утринската со дневната температура нема многу да се разликува. Во следните денови минималната температура околу 15 степени, додека максималната околу 20 степен. Од вторник не очекува стабилизирање на дневните температури, но од среда кон крајот на денот и во наредните денови повторно следуваат локални врнежи од дожд.